Сакам на сите да ви се заблагодарам за изборите што поминаа. Беа едни од најмирните избори до сега и се надевам дека и понатаму ќе биде така во нашата општина. Како второ, сакам да ви честитам на сите што сте избрани за градоначалник и за советници. Па може да почнеме со доделувањето на самите уверенија. Првен го повикувам градоначалникот доктор Горан Стојанов. Градоначалниче, денеска го добивте уверението, ќе ја преземете функцијата градоначалник на Општина Неготино. Најнапред честитки за освоениот мандат. Што да очекуваат неготинци, еве, после првата ден од вашиот мандат? Денеска во просториите на Обштинскиот совет, Обштинската изборна комисија го додаде уверението за градоначалник за изборите одржани на 17 октомври, како на мене, така и на 15-те советници. Голема е честа и задоволството, а и воедно и обврска да им служиш на граѓаните на Општина Неготино. Од денеска почнуваат сите реализација на сите активности што ние ги предвидивме во нашата програма. Од денеска мојот тим заедно со мене ќе ги реализира сите ветувања кои што ги дадовме на граѓаните на Општина Неготино за да ја направиме Општина Неготино една подобра општина за живеење. Воедно им се заблагодарувам на сите оние кои што ја препознаа промената во Општина Неготино. Ви благодарам. Има ли мнозинство во МРДПМН во Советот? Дали веќе преговорите околу формирање мнозинство за започнати со оглед на неповолниот резултат 7-7-1? Во Советот на Општина Неготино во МРДПМН нема мнозинство. Освои 7 советнички места, исто и коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз 7 и 1 левица. Така да преговорите се уште во тек, ќе видиме во наредните денови. Добар ден, почитувани медиуми, почитувани мои сограѓани. Ми сакал првен да ја поздравам и изразам голема благодарност до Обштинската изборна комисија за одлично спроведените фер и демократски избори. Секако тука се најзаслужни и нашите сограѓани. И секако би дал еден голем поздрав и благодарност до моите сограѓани за изразената поддршка. Нашата доверба од граѓаните ќе ја оправдаме со чесна и вредна работа. Ние советниците од Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата ќе бидеме советници за сите граѓани и ќе ги застапуваме нивните интереси. Најпрво да се заблагодарам на граѓаните на Општина Неготино за укажаната доверба, која во исто време за нас представува голема одговорност и обврска да работиме во интерес на граѓаните и да реализираме се она што ни е ставено во програмата Гарантирам, и која впрочем ја промовиравме за време на кампањата. Истовремено се надевам дека овој советнички состав ќе постави нови стандарди во неговото функционирање и ќе работиме на вистина во интерес и во функција на сите граѓани на Општина Неготино, на градот Неготино и сите населени места во Неготино. Односот во Неготинскиот совет 7-7-1 или 1 колку сите заедно? Каде ќе оди левица во овој 4-годишен мандат? Ќе креирате ли мнозинство на една страна? Се уште тоа го немаме разгледано, го немаме дефинирано до крај, но каде и да оди, левица ќе праве или ќе води во таа насока кај што ќе биде за развој на Неготино, за Неготино безбедно, Неготино индустријски поразвиено, Неготино место достоинствено за живот. Инаку, политички вака гледано, ние не сме политичари. Ние, целата ние да го направиме Неготино достоинствено место за живење. И ќе го направиме. Сакам да му се заблагодарам на пред се, ајде, најпрво на активистите, кои што беа многу заслужни за тоа што се случи на изборите, да речеме за успехот кој што го постигна Левица, но пред се сакам да се заблагодарам на сите гласачи. Исто сакам да кажам дека народот во Неготино за прв пат ќе има свој советник. Тој ќе може, без разлика за кој гласал, ќе може да се обрате на советникот од Левица за било каков проблем.